Добро вечер. Централни изданија на вистите, во него ќе гледате. Четвртиот корона бран зема замав. Денеска близу 600 новозаразени и 8 напочинати. Пикот се очекува за две недели. Вако високо заобразување, за само една недела ние би можеле да достигнеме 1500 до 2000 нови случаи дневно. Новите рестриктивни мерки не ги кршат човековите права, ниту уставот. Цени Хелсиншкиот комитет. Слободата на движење може да се ограничи со закон, единствено во случаите кога е тоа потребно заради заштита на здравјето на луѓето. Угостителите и понатаму негодуваат. По пожарот кој пепло сака и Челопек, никаква трага од 60-годишната жена. Се е пламен било. Кера тама, нема шанса се вратиш. Обвинителство ја води за исчезната. Потресни сведоштва за огнената стихија. Ја не се седјам до сега вакво дека. Ево, 80 години. Прослава за 20 години Ранковен ке има, но не и концерт. За првиот вице-премиер Груби, процесите од договорот немаат крај. Бројот на новозаразени на дневно ниво забрзано прогресира. Денеска се потврдени близу 600 нови позитивни на COVID-19. Во последните 24 часа се направени 5780 тестирања. Регистрирани се 588 нови случаи. Во Скопје 230, во Тетово 101 лице, во Гостивар 82, во Кичево 48. Пријавени се 8 починати лица. По две лица во Тетово на 66 и 72 години и две лица во Гостивар на 67 и 72 години. По едно лице од Скопје на 65, Прилеп на 51 година, Кичево на 74 години и во Велес на 65 години. Од починатите лица, само едно лице е починато во домашни, а останатите 7 лица се починати во болнички услови. Бројот на активни случаи сега изнесува 3135. Ако овој тренд продолжи, пикот на новиот корона бран би можеле да го достигнеме веќе за две недели, со дневна бројка на заразени од над 2000, според пресметките на професорот Дејан Трајковски. Во меѓувреме продолжува метежот пред вакциналните пунктови и покрај четирите новоотворени во Скопје. Тамара Стојкова. Зголемената преносливост на вирусот ќе го донесе пикот на четвртиот ковид бран многу порано. Математичките пресметки на професорот Дејан Трајковски покажале дека во моментов едно инфицирано лице заразува тројца. Предупредува дека со ваков раст на бројките за 7 дена може да очекуваме по 2000 заразени дневно. Наместо средината на септември, сега проценките на Трајковски се дека врвот на заразени ќе биде за максимум 2 недели. Со вакво високо забрзување, за само една недела ние би можеле, доколку не се намали ова забрзување, да достигнеме 1500 до 2000 нови случаи дневно. Колку е повисок ефективниот репродукцијски број, толку побрзо бројките искачуваат и толку побрзо ќе биде достигнат врвот. Меѓутоа, тоа е лоша вест, затоа што ќе направи, може да направи голем притисок врз болниците. При ваква висока преносливост, првот веројатно ќе го видиме со поголеми бројки уште и порано, може би уште околу 1 септември. Каква ќе биде епидемиолошката крива во голема мера ќе зависи од темпото на имунизирање. Граѓаните и денеска навалија по вакцина, а четирите новоотворени пунктови колку толку успеа да ги намалат гужвите. Пред поликлиниката Букурешт и младо и старо чекаа во ред за да се боцнат. За прва доза или за ревак? Прва. Зошто одлучивте токму сега да се вакцинирате? Па, нема термин до сега. Сега без термин ќе дојде. Чекавте многу? Не. Претходно беше многу гужба и затоа. Што ги порачате на сите кои што се уште се немаат вакцинирано? Па да се вакцинираат, ама право на избор треба да биде. Сметам дека со ова малце се избрза со одлукава, затоа што познам многу луѓе што прележаа со огромен број на антитела кои што се советувани од доктори да не се вакцинираат сега. Во Чаир пак делот по возрастните кои имаат термин за втора доза, негодуваат дека чекаат во ред со часови бидејќи приоритет им се дава на оние без термин. У 11 идоа, многу мина. Не чекам, Ика, не чекам. Имаше
Многу гужва, па после ги препраќаат од позади, што знам што прави. Гледам дека е затворено врата. Затворено е, никако не може, па срамота е ова што се работи. Освен во постоечките, од денес вакцинирање се врши во поликлиниките во Ѓорче Петров, Ченто, Бит Пазар и Драчево. Според извештајот на Министерството за здравство, целосно имунизирани се 446613 граѓани. Како барањето сертификат за вакцина е прекршување на човековите права и законот за лични податоци, а не и законската обврска да се провери нечија лична карта за да се провери возраста на гостин во угостителски објект. Околу дилемите кои што ги изнесуваат угостителите во однос на новите рестриктивни мерки, Дејан Трајковски разговараше со Здравко Јосифовски од Независната угостителска комора. Од Дирекцијата за заштита на податоци велат дека во овој случај немаме обработка на податоци, туку само визуелна проверка со што и не се повредува правото на заштита за податоци. А во истиот тој член во кој што стои обработка на лични податоци, стои и точката дека под обработка на лични податоци се подразбира и увид. Што се случува? Доколку вие дојдете во угостителски објект, значи ние треба да извршиме увид во вашиот документ дали сте вакциниран или не. Со оглед дека вашиот документ не содржи покрај информациите што ги содржиме презиме, содржи матичен број, значи ние вршиме увид во вашите документи. Доколку се сомневаме дали вашиот документ е легален или нелегален, имаме право да побараме и дополнителна идентификација, односно автентификација на постојниот документ. Но матичниот број стои во личните карти, која барате за некој лице дали има 18 години или еве, например, за влез во дискотека и слично, каде што влезот за лица над 18, под 18 години не е дозволен. Да, ама лица до 18 години физички може да се препознаат уште пред самиот влез и на некој си начин да се потврда за истото. Лица кои што се над 18 години, кои што физички се препознава дека лицето има повеќе од 18 години, не барате и немате потреба. И законот не ви дозволува да вие му побарате идентификација, врзосно повикувајте се дали ќе проверите дали е лицето малолетно или не. Лицето има право да одбие и да ви даде лична карта за истото. А за возврат ќе го доколку одбие лицето да даде лична карта, дали ќе биде примен во објектот или дали ќе му се наточи алкохол? Сомневате дека нема 18 години и не ви даде соодветна идентификација, немате обврска да го примите, да му точите алкохол во објектот, не можете да му забраните да седи. Значи, ако можеме да провериме идентификацијата, каде што има лични податоци, вклучително и матичен број, зошто тогаш не би можеле да го провериме сертификатот за вакцинација? Тоа што сертификатот не располага со слика врз основ на која може да се потврди дека лицето кој што поседува сертификат е истото лице кое што се представува. Нема ниту дискриминација, ниту прекршување на човековите права во обврската да се прикаже сертификат за примена вакцина, за влез во угостителски објект или друг затворен простор за време на епидемија, велат од Хелсиншкиот комитет за човекови права. Со примена на новите рестрикции ниту постои дискриминација, ниту пак се прекршуваат човекови права, сметаат во Хелсиншкиот комитет за човекови права. Оттаму велат разбирливо и угостителите да размислуваат за дискриминација и кршење на човекови права, со тоа што ќе можат да бидат посетувани само од вакцинирани лица, бидејќи помал број на граѓани би гостувале во нивните објекти ако се земе предвид процентот на вакцинираност во земјава, но нивните обвинувања и барања немаат основа. Слободата на движење може да се ограничи со закон, единствено во случаите кога е тоа потребно заради заштита на здравјето на луѓето. Не се работи за дискриминација во Уставот, во меѓународните конвенции, понатаму и во законите, во низа, значи, вакви прописи, е потенцирано дека за заштита на здравјето на луѓето, за заштита на јавното здравје, постојат можности законски да се определат определени ограничувања. Според членот 39 од Уставот, граѓанинот има должност и право да го унапредува собственото здравје и здравјето на другите, додава Василески. Во однос на владината одлука за проверка на сертификатите за вакцинација пред влез во некој објект, од Дирекцијата за заштита на податоци велат дека законот за заштита се применува само во случај доколку податоците се обработуваат, се собираат, евидентираат и слично.
а доколку само визуелно се провери, нема прекршување на истиот. Известуваме дека ако се врши визуелна проверка на потврдата за извршена имунизација од вирусот SARS-CoV-2, без оглед дали е во хартиена форма или се чува на дигитален уред, и при тоа не се задржуваат лични податоци при ваквата проверка, тоа не представува обработка на личните податоци и следствено ваквата активност излегува надвор од обсегот на Законот за заштита на личните податоци. Негодувањето на угостителите започна откако од влада најавија нови рестрикции од 16 август, каде што угостителите кои имаат капацитет преку 30 гости ќе мора да ангажираат редари кои што ќе бараат сертификати од посетителите дека примиле вакцина. Доколку не се имунизирани, нема да им биде дозволен влез, а ќе бидат појачани инспекцијските контроли. Невакцинираните исто така нема да можат да присуствуваат и на свадбените веселби. Граѓаните треба да се вакцинираат, но никој нема право дискриминаторски да наложува начин на живење на граѓаните и тие треба да имаат право на избор. Велат од ВМРО ДПМН, коментирајте ги последните рестриктивни мерки за заштита од коронавирусот. Не смее никој да ги дискриминира невакцинираните или оние луѓе кои што прележале корона, имаат створено антитела, а немаат примено вакцина. Значи, со оваа непопуларно глупава мерка, власта има намера да ги упропасти најголем дел од стопанството и компаниите, да ги дискриминира граѓаните и тука најмногу ќе претрпи угостителскиот сектор, кој што трпи загуби. Од самиот почеток на пандемијата, наместо да повика на строго почитување на новите мерки за заштита на граѓаните и на масовна имунизација, ВМРО ДПМН и незиниот председател Христијан Мицковски застануваат против мерките на штета на здравјето на граѓаните, обвинуваат од СДСМ. Политичкиот пироман Христијан Мицковски застанува против мерките на штета на најважното – здравјето на луѓето. Не се памети волку деструктивно, штетно делување на некоја опозиција, како што го прави Мицковски и неговата ВМРО ДПМН. Од самиот почеток на ковид-кризата, Мицковски прави се да го подкопа здравствениот систем, да поттикне непочитување на мерките. Учебната година ќе почне на 1 септември, но како таа ќе се спроведува ќе зависи од епидемиолошката состојба, велат од Министерството за образование и наука и појаснуваат дека можни се три сценарија. МОН интензивно се подготвува за започнување на новата учебна година од 1 септември во услови на пандемија. За непречен почеток на новата учебна година подготвени се три сценарија. Првото, како што информираат од МОН, е целосно отворање на училиштата согласно сите усвоени протоколи. Второто сценарио предвидува онлайн настава како минатата учебна година. И третото сценарио предвидува ротирање на учениците на една недела со физичко присуство во училиштата, за да нема нивно целосно затворање. Кој од трите сценарија ќе се применува ќе зависи од епидемиолошката состојба, за што одлука ќе донесе Комисијата за заштита од заразни болести. Состојба со коронавирусот тема и во вечерашното издание на Жешко политичко лето со епидемиологот професор доктор Драган Даниловски, негов домаќин е Мирјана Мирчевска Јовановиќ. Кои ќе бидат најжешките теми, Мими? Се разгорувале пандемијата до 1000 случаи дневно ново заразени. За оваа тема и за потребните идни мерки разговараме со епидемиологот професор доктор Драган Даниловски. Останете со Жешко политичко лето. Жешко политичко лето е веднаш повестиве. Уште 4 пожари се водат како активни ширум државата. Најкритично е со пожарот во Сарај, кој што го загрозува ловиштето јасен. И додека состојбата полека се смирува, почнува проценката на штетите по шумите и животната средина. Според првичните анализи, ќе бидат милионски и ќе бидат потребни децении за да се надоместат. Михаил Милошевски. Речи си две недели огнените стихии ги пустошат шумските предели на Македонија. Иако ситуацијата се стабилизира, се уште се активни 4 пожари, од кои 2 во регионот на главниот град, како и по еден во Македонски Брод и Прилеп.
Најалармантен е пожарот кај скопските села Раовиќ и Буковиќ, кој што се заканува да го зафати ловиштето во Националниот парк Јасен, а од рано утринава во овој предел интервенираат хеликоптерите на армијата. Овие пожари, кои што во моментот горат, за миг може да ја променат својата траекторија, својот правец на движење и да прераснат во многу посериозни пожари. Ние не очекуваме пожарите да сопрат сега, затоа што во реално со исклучително високите температури, сувата вегетација и ветрот и понатаму ќе помагат во ширењето на пожари од кои што еден дел се намерно палени. Од денеска на располагање на властите се става експертски тим за високоризични пожари од Франција, како дел од испратената помош, а дополнителна помош за гаснење на пожарите пристигнува и од Црнагора, од каде испратен хеликоптер со екипаж од 4 лица. Очекуваме дополнителен тим од Франција со дронови и во најава е, односно во сериозни преговори сме да ни дојде висока делегација од Соединетите Американски држави, значи покрие оперативната помош со гаснење на пожари, нам ни треба и комплетна реформа на целиот систем. Сега во движење ќе се обидиме да направиме реформи онолку колку што може и научените лекции од овие денови да ги примениме на дела. Денеска во просториите на Центарот за управување со кризи беше промовиран системот NICS, со кој сите податоци стануваат дигитални, а преку системот се овозможува размена и прикажување на податоци и информации од терен во реално време. Армиските хеликоптери кои што се вклучени во гасењето на пожарот кај Буковиќ за побрза интервенција полнеа вода од Вардар. Во трка со времето за што побргу да се изгасне огнот, македонските пилоти, но и од други држави, се обидуваат да наполнат вода од најблиската локација до пожарот. Па така денеска во Скопје, хеликоптер на македонската армија беше забележан како полни вода од реката Вардар во Влае, во близина на мостот Обединети нации, за да го гаси пожарот кај Сара. И по една недела, судбината на жената од Челопе, која првично беше прогласена за почината во пожарот што го зафати селото, се уште е непозната. Обвинителството ја води за исчезната. Незините соседи за Канал 5 се присетуваат за драматичните случувања на кобниот ден, кога огнената стихија се закануваше да го проголта целото село. Михајло Видимлиски направи репортажа за таа. Изгорени куќи, плевни, пеплосани ниви и дрвја остави зад себе пожарот што пред неколку дена го зафати долно мало во Кумановското село Челопек. Селаните раскажуваат за огнената стихија која во ноќта ги разбудила, па гледале на брзина да избегаат и да се спасат. Благица Јакимовска вели добила телефонски повик дека пожар се наближува кон нивната куќа и со сопругот веднаш го напуштиле домот. Со него земов гребуља и лопата. Тука готово стигна до овде и ја побегнав. И така мене нога ми изгорена, значи нога ми вржена, изгорена ми е нога. Избегав тука, вика бегај, па јас при памет, а жената болна беше со него што живе. Но за кратко време, неколку куќи веќе биле зафатени. Во целата брзаница се обидувале да изнесат што можат, но не успеале многу да спасат, па дури ни поголемиот дел од стоката. Селото Челопек беше најмногу погодено од пожарите кои што го зафатија овој регион. Неколку селани останаа и без покрив на главата. Меѓутоа, најголема мистерија и понатаму останува. Каде е жената која што според мештаните не успеала да се спаси од огнената стихија? Борис Димковски, со кого живеела 60-годишната Стојанка Стошиќ, раскажува за брзината со која се раширил огнот и ја зафатил и комплетно ја пеплосал нивната куќа. Вели дека ја забележал Стојанка на влезот од куќата, но и дека преплашена пак се вратила. Затоа е убеден дека таа изгорела внатре. Се е пламен било. Искрала тама, нема шанса се врати. Још двојица да доше, тројица да доше. А они го баш виделе, а он знам дека ја она останала в дека. И па се вратила у соботу. Тој го виделе. И чур, а он е в дека, в дека. Ово е било неискадно, не може да збору се. Но и соседката Благица не верува дека Стојанка навреме успеала да избега. Нема шансе, да не сам го видела тај ден, значи 10 минута. И исто и он искочи до пола пута измеѓу куќу и пут, и ја. И она беше с нега докон да земе трактора, она улегнала у соба. Сепак истражителите, во речи се изгорената куќа, која била направена од камења и кал, досега не успеаја да пронајдат човечки остатоци. Се било пребарано не само во руините предизвикани од пожарот, туку и во околината и бунарот. Стојанка се води како исчезната, а официјално од јавното обвинителство вела дека се преземаат други дејствија за да се утврдат фактите.
Во Долно Маало во Челопек има и неколку куќи кои биле спасени од огнот. Милан Петковски не се сеќава како што вели во неговите 80 години да се случила ваква катастрофа. Раскажува дека иако неговиот дом не било пожарен, помош им е потребна. Ја не се сеќам до сега вакво да е било. Ево, 80 години не се сеќавам ништо. Било е негде, там на ред, гору, гаси, вика, зенот, али до куќе не е дошло никаде. Денеска механизација ги менуваше уништените бандери, барем да можат мештаните да имаат струја, но се надеваат и на помош од државата, барем да добијат покрив над глава. Информациите дека Бугарија и по повторините избори нема да формира влада не се охрабрувачки, цени шефот на македонската дипломатија Бујар Османи. За дипломатите станува се поизвесно дека решение за спорот со Бугарија нема да има до крајот на годинава, а со тоа ниту почеток на преговори. Јана Јосифовска има повеќе на темава. Не се охрабрувачки вестите кои доаѓаат од Бугарија, но комуникацијата мора да ја одржуваме во живот, вели министерот за надворешни работи Бујар Османи за неможноста во Софија да се формира политичка влада, што представува кочница за преговорите со Македонија. Османи признава дека очигледно треба да има политичка влада за да се надмине спорот. Следна шанса за европерспективата за земјава е на самитот на Европската унија во октомври, но се ќе зависи дали ќе се формираат институции во Бугарија, вели шефот на дипломатијата. Првата меѓувладина конференција требаше да биде само техничко исполнување на една политичка одлука. И оттука се надевав дека нема дека може и техничка влада да ја донесе, односно службена влада да ја донесе таа одлука. Меѓутоа очигледно тоа се покажа како неможно, дека сепак ситуацијата во Бугарија е до тој степен да одлуката не може да се донесе без да се формираат институциите. Така да сигурно дека овие вести кои што доаѓаат од таму не се охрабрувачки. Дел од аналитичарите оценуваат оти политичкиот заплет во Софија ќе биде и тоа како сериозна пречка за европскиот пат на Македонија, а нас не ни останува ништо друго освен да чекаме. Поранешниот амбасадор Нано Ружин не е оптимист дека ќе се надмине прашањето со Бугарија до крајот на годинава. Техничката влада мислам дека нема кредит од страна на јавното мислење и од политичката елита на Бугарија да носи такви одлуки, бидејќи проблемот го издигнаа до такво ниво што веќе никој не би се усудил да донесе позначени одлуки за ова прашање. Затоа ние ќе мора да чекаме, исто така да се надеваме дека и Брисел ќе преземе некоја посериозна мерка, бидејќи вака ќе продолжи до недоглед. Како голем придонес за нашата европерспектива, министерот Османи на денешната пресконференција ги посочи стоте придружувања кои земјава ги испорачала изминатата година кон заедничката надворешна и безбедносна политика на ЕУ. Охридскиот договор не е единствен и изолиран настан. Тоа е процес кој има почеток, но нема крај, вели првиот вице-премиер и министер за политички систем и односи помеѓу заедниците Артан Груби на денешната панел дискусија во рамките на програмата за одбележување на 20 годишнината на Охридскиот рамковен договор. Груби вели и дека не ги разбира дилемите околу прославата во петок. Во меѓувреме, поради влошината епидемиолошка состојба, откажан е концертот по повод прославата на годишнината од подпишување на Охридскиот договор. Централниот настан во Александар Палас на 13 август ќе биде во сала која што собира 1500 луѓе, а ќе присуствуваат не повеќе од 200 луѓе кои што ќе носат маски, ќе бидат со поголема од 1,5 метар оддалеченост еден од друг и согласно сите апсолутни протоколи на кои што ќе им се мери температура пред влезот, и затоа не ја разбирам оваа масовна истерија по социјалните мрежи. Се надевам дека не се однесува на Охридскиот рамковен договор и на неговата имплементација, туку е на вистина загриженост на сите тие околу здравствените протоколи. По благиот оптимизам, македонската економија повторно под притисок од новиот корона бран. Стопанствениците стравуваат од зголемен број отпуштања и затворење на компании. Статистика покажува дека годинава бројот на згаснати бизниси ќе биде двојно поголем во споредба со лани. Анализа на Катерина Капковска.
Стопанството повторно го вклучува црвениот аларм. Ако нема нова помош за фирмите, многу ќе бидат приморани да стават клуч на врата. Четвртиот корона бран кој е на прагот, како и најавата за нови ограничувања, веќе го нарушуваат спокојот на компаниите, велат од Бизнис Конфедерацијата. Според Миле Бошков, изминатите месеци економијата забележа придвижување, но неизвестноста повторно се враќа, па бизнисот ќе бара нова помош. Овие мерки кои се предлагаат од 16-ти веќе директно ќе влијат така ќе го наречам генерално на слободниот пазар, бидејќи слободниот пазар се базира врз слобода на избор, слобода на потрошувачки капацитет, слобода на движење на капиталот и така натаму. А во овој случај еден сегмент, слободата на движењето на потрошувачите и начинот на кој ќе се движат и начинот на кој ќе изберат продукти, услуги и така натаму е ограничен. Има фирми кои навистина доколку не предложи владата или доколку не најави со новите рестрикции и нова помош, дека едноставно не ќе можат да издржат и дека тоа ќе биде крај или ќе биде мораториум на одреден период. Лани со почетокот на пандемијата клуч на врата ставија многу фирми, а илјадници граѓани останаа без работа. Официјалната статистика покажува дека во 2020-тата над 6000 фирми биле избришани од централниот регистар. Оттаму велат дека за првите 6 месеци годинава по сите основи згаснале околу 5000 фирми. Останете со Канал 5, следува Жешко политичко лето, а ние се гледаме во вечерните вести. Пријатно!